12 ликовни уметници од Србија, Бугарија, Црна Гора и Македонија. Значи, како и секоја година, така и оваа година, Националната установа Музеи Куманово и градоначалникот и Советот на општина Куманово заеднички ќе ја одржат оваа 43-та по ред ликовна колонија Куманово, оваа година ликовната колонија Куманово 2016. Јас морам да истакнам дека на оваа наша ликовна колонија поминале многу афирмирани, многу еминентни уметници од земјава и светот, со што нашите збирки навистина се збогатени, фондот на нашите ликовни дела, и тоа со дела кои што имаат апсорбиран квалитет. Јас се надевам дека уметниците ќе уживаат во овој прекрасен амбиент овдека, ќе ги разменат своите искуства, ќе стекнат, нели, нови сознанија. И она што морам да го истакнам, на што особено сум горда на оваа наша ликовна колонија, е дека со напредокот на технологијата, со развитокот, нели, на 3D технологија, 3D арт, перформанси, инсталации, сепак нашата ликовна колонија успеа да го задржи она класичното, она вистинската ликовна уметност, со што ги збогатува фондовите на нашите збирки. И морам да истакнам, богатиот фонд на нашите збирки го представивме не само во земјава, значи, туку и меѓународно, во меѓународни рамки. Веќе од збирката на ликовната колонија Куманово, ние оваа година во месец април ја представивме пред париската публика и беа навистина сите воодушевени. Јас се надевам дека ќе продолжиме со тој интензитет. Се надевам дека со поддршка на градоначалникот и Советот на општина Куманово ќе одржуваме уште многу колонии, ќе дочекаме уште многу уметници.